Најнови вести за турската актерка Демет Оздемир. Познатата актерка за која ја познаваме од сериите Мирисот на јагода, Наследници, Романтичарот и Мојот дом, се вери со својот долгогодишен партнер Огужан Коч. Демет Оздемир се вери со Огужан Коч. Демет Оздемир и Огужан Коч го направија првиот чекор кон брак со церемонијата што се одржа меѓу семејството. Славниот пар носеше веренички прстени на церемонијата што се одржа меѓу семејството. Демет Оздемир и Огужан Коч решија својата врска која траеше околу 2 години да ја крунисаат со брак. Познатиот пар се вери минатата недела со церемонија која се одржа меѓу семејството. Оздемир и Коч добија честитки од своите фанови. Убавата актерка Демет Оздемир се одмори по веридбата. Демет Оздемир се огласи на бродот со своите цветни бикини. Изјавувајќи дека не избрала венчаница, актерката рече: „Секако дека ќе ја направам пробата за венчаница, но не можам да одвојам половина ден за неа. Морам да го поминам целиот ден на пробата за да ја направам онака како што сакам“, рече таа. Демет Оздемир изјави дека нејзиниот сон во врска со ова не било нешто посебно: „Работам од 15 години. Сфатив дека никогаш не сум сонувала за свадбена асоцијација, венчаница или нешто друго. Затоа не можам да кажам со сигурност.“ Одговарајќи на тврдењето дека свадбата ќе биде во Чешме, актерката рече: „Не можам да кажам со сигурност, но најверојатно тоа ќе биде Истанбул“, изјави таа. Од друга страна, брачниот пар Демет Оздемир и Огужан Коч, кој изминативе месеци се гледаше во Бебек, ја појаснија веста дека свадбените церемонии ќе траат 4 дена. Дуото рече: „Не 4 дена, но можеби два. Сакаме да поминеме еден ден во забава со нашите пријатели, сакаме да одвоиме време за сите. Значи, би било лошо ако можеме да кажеме нешто сега и да не го правиме подоцна“, изјави таа. Изразувајќи дека сѐ уште не ги одредиле датумите на венчавката, Демет Оздемир и Огужан Коч рекоа: „Ќе го споделиме со вас кога ќе биде финализиран датумот.“